Од вкупно 700 деца запишани во петте објекти во детската градинка Младост Тетово, само 137 ќе продолжат да ја посетуваат оваа установа. Директорката Рамие Даути вели дека мал е интересот со оглед на состојбата со коронавирусот, но со помал број на деца, како градинка ќе можеме на многу полесен начин да ги испочитуваме здравствените препораки на властите. Имаме доволно вработени, имаме доволно занимални за тие толкав број на деца и така што мислиме дека нема да имаме проблем. Родителите чии деца од септември ќе појдат на училиште заклучно месец мај, ќе може да ги отпишат децата од градинката. Дел од нив реагираат за одлуката да платат одредена сума за април и мај, иако градинката не работела. Реагирам на тоа што ме условуваат со датум дека мора после 26 мај да го отпишам, а детето веќе два месеци, два и пол месеци не оди во градинка, и што мора да се плати одредена сума, а детето сакам да го отпишам. Директорката Даути со свое објаснување зошто е одлучено да се наплатат сметки за месеците април и мај. Само се уплаќа местото, значи ние сме од градинките, мислим, низ цела Македонија, каде што сме решиле најниско да се плаќа. Бидејќи 521 денар уплаќаат само резервирање на место, зашто не знаев, може одма да се почне со работа и мора да има континуитет на плаќање. Од раководството истакнаа дека ќе ги дезинфицираат сите градинки, откако надлежните ќе донесат одлука децата да појдат во градинка, а ќе настојуваат да се одржува физичка дистанца, просториите да бидат со помалку предмети, со цел спречување на ширење на заразата.